Еве, имаме таква можност да покажат тоа што го зборат на 24 јуни на Комисијата за надворешни работи при Европскиот парламент АФЕТ се наоѓа извештајот во кој што очекувам бугарските членови на Европскиот парламент да ги повлечат амандманите во кои што бараат македонскиот многувековен идентитет и јазик да се додефинираат со зборчето сегашен или презент и во рамките на европскиот дух да биде усвоен тој извештај, а потоа и патоказот за малцински права, кој што многу скоро ќе биде на дневен ред, така што ете, имаат можност да ова што го зборуваат и на дело го покажат. Очекувам да ја прифатат средбата во рамките на состанокот на НАТО во Хаг, да се разговара и за коридорот 8, да тргне и таму работата, да биде и тоа приоритет кај нашиот источен сосед и навистина како добри соседи да ги градиме нашите меѓусебни односи.